Идвајќи кај да ја представам оваа тема, иако велат овие дами дека прво телевизиско представување, ама некако веќе сте па препознатливи за јавноста. Јас едвај чекав сериозно да ви имам последниот период, само мислам кога да го соодветниот термин да го најдам, ама да представам оваа интернационална лиценца, која што е баш некако мапирање на оние вродени таленти кои што ги имаме, и морам да забележам дека дел од моето обкружување всушност, мои пријатели, веќе некој влегува во вашиот свет на вербатории, ги направија првите тестови да си го донесат можеби конкретното хоби во својот живот кој што ќе направи добар баланс. Практично зборувам дека ако ја избравме по некогаш погрешната професија, мислам дека ова ќе биде добро детектирање за да донесеме некаква нова свежина, едно ново позитивно цунами во нашиот живот, за да можеме па да направиме баланс и во другиот сектор од нашиот делот, или да речеме, не знам, љубов, работа, деца. Мислам дека преку ова може да се избалансира таа хармонија во животот. Велам добро утро за Данила Цонеска Тодева, едукатор, и Сања Бошковска, едукатор во вербаторија. Така? Добро утро. Да. Добро утро. Официјално прво телевизиско гостување. Ке боли, ветувам дека ќе боли, да знаете. Спремни сме. Благодарам за поканата. Добро утро на гледачите на вашата емисија. Благодарам што прифативте за кусо време прво да пристигнете. Не знам кога започнуваат работните часови обично со вашите први клиенти, утрото како започнува, нам ни започнува некаде 5:30 првиот аларм, па 6:30 сме веќе во студио тука некако. Ние сме малце подоцно, така што имавме време да дојдеме. Не дојдете. Каква е, да речам, подготовката во вербаторија? Ги подготвувате сите овие инструменти и започнува денот? Со колку отприлика, да речеме, дневно клиенти? Сега се уште сме во фаза на промоција, работиме со закажување, различно, секој ден е различно. Јасно. Во зависност од потребите. Од потребите. Јас верувам дека ова ќе доживе една експанзија, бидејќи ќе се сложите со Ивана вчера баш редакциски кога говоревме, практично ова и да посакува секое училиште да го има во својот образовен сектор. Практично кога вие кажавте едукатори, велам, такви едукатори понекогаш се потребни и неопходни можеби во училиштата, се со цел можеби и да го пренасочат детето во својот училишен развој. Да, одлично, даскали, просветни работници, поклон до земи. Меѓутоа, говориме од ваков карактер едукатори, мислам дека било соодветно. Ама добро, вам ви имаме, па сега ќе може полесно некако да ги трасираме патиштата и за најмладите, па и за највозрасните. Не сум далеко од вистината дека ова е една лиценца која што веќе е длабоко некако интегрирана во голем дел од земјите во светот. Да, всушност вербаторија е еден уникатен метод кој што е сигурен и кој преку едноставни забавни тестови, кои што се како вежби и активности, ние всушност ги откриваме природните таленти и потенцијали кај децата, но и кај возрасните. Е, сега, сето тоа како може да ни помогне баш кај деца, например, може да се открие јазикот на комуникација на детето. Баш вербалната со комуникација. Себе, не, на кој јазик комуницира со себе и со светот и на кој начин размислува и ги решава секојдневните проблеми. Сега говориме за оној интроспективен дел. Така е, значи, например, која е неговата најјака интелигенција или последователни интелигенции кои следат, како да се развива во тоа поле, значи во неговата најјака страна, и како да ги искористи тие потенцијали понатака во сите сфери на животот. Освен тоа, може да се открие индивидуален пристап на учење на детето, како ги разбира, значи како ги разбира предметите што ги учи, како ги совладува и долготрајно како да ги меморира подобро. Освен тоа, можеме да предложиме, односно предложуваме и хобија, дополнителни активности во училишни, кои што се во склад со тие негови таленти и потенцијали за да може, нели да ги искористи. Да ги искористи, да ги развива. Посебен хобија, исто така и едни професии во кои што ќе може да се развива, кој што ќе биде поисполнителен и мотивиран за понатака. Практично, фрустрациите знаат да не доведат, ако направиме погрешно одлука, се случува, често пати кај секој од нас, овот баш да го хармонизира целиот момент или состојбата на животот. Да, па веднаш се приметува откако, например, детето ќе се запише на некоја активност што му одговара, кај што му иде лесно, детето е помотивирано. Значи, тоа веднаш после се јавуваат и самите клиенти да ни кажат. Ние сме ни предпоставувале дека може таа активност да не го биде интересна или да му биде мотивација за понатака и да учи, да се дружи со другарчиња,
Значи, многу, многу придобивки има тоа. И кога е правилно насочено. Тоа е всушност нели целата наша работа за дечиња и исто така за поголеми, за избор понатака во средно училиште, за факултет да го направат вистинскиот избор во склад со нив. Значи во склад со нивните таленти и потенцијали кои ги поседуваат. Сега сигурно прашањето на гумина кои што не гледате колку е сигурен процентот на овие методи и техники дека ова вистина може да ме однесе на вистинскиот пат. Па сигурен е со сигурност е сигурен затоа што вербаторија методот прави споредба со 4000 најталентирани мозоци. Тоа се отворени податоци, нели, од најпрестижните универзитети, уште 40000 мозоци кај што се врши споредбата. Нема човечка рака во средина, значи тестирањето се одвива на начин што се започнува снимање на мозочната активност кај детето кога се провоци. Практично како што погледнавме на снимките. Ова е сензор со кој што започнува целиот процес. Тоа е сензор што се поставува во предниот дел. Да. Да речеме. Па да, малку на некој начин. Ето, така, од тука се ловат мозочните бранови, се врши снимање на мозочни бранови, по завршување на тестирањето се праќаат на анализа. Анализата се врши на специализиран патентиран алгоритам, каде што после, за кратко време, стигаат резултати во извештај и по извештајот изгледа вака, добиваме една појасна слика за тоа со какви таленти располага детето и не само таленти. Каква е неговата емоционална интелигенција, интерперсонална, каков тип на учење има, дали учи по визуелен или по аналитичен пат. Значи, добиваме многу корисни информации кои може да ги доближат семејствата, поточно родителите и нивните деца. Именно. Велите, неврометриско тестирање, баш која проценува вродената способност на човекот во областта. Математика, логика, вербална интелигенција, спорт, кинестетика, креативност, самосвест и емпатија. И вели тестирањето се темели токму на мерење на овие мозечни активности и каков е процесот, кој ќе корите да речеме и бидејќи знам дека имате различни да речеме на некој начин категоризации или пакети кои што ги имате од ран детски развој, од рана детска фаза па се до возрастни 18+. Да, според возраста, значи поделени се тестовите, всушност се адаптирани според возраста од 4 години па нагоре. На секој 2-3 години, отприлика од 4 до 7, 8 до 10, се тестовите на некој начин различни, затоа што сепак нели и развојот е различен и развојот на мозокот и возраста. Како почнуваме? Значи, вака трае тестирањето од прилика 20 до 30 минути. Од индивидуот, од личност, така? Од една личност. Тоа значи, започнуваме составање нели, на апаратчето, на сензорчето и група на прашања кои што, нешто јас не сакам да ги велам прашање или тестирање, затоа што се на вистина многу забавни, многу брзо поминува времето. Ајде, кога ќе да го доживееме. Ова е практично рековте вие забавен начин на детектирање на родени потенцијали, да. Да, сите вежби или забавни активности се во склад со сите интелигенции. Значи, ете баш и се гледа со да се поврзани со табличето и тестовите со одреден код, одредена интелигенција. Прашуваме, си играме 30 минути со децата за нив е игра. Потоа, после некој код кој заврша тие 30 минути, за некој 10 на минути 15, извештајот е вака што изгледа ни стигнува. И уште некој 30 на минути не се потребни за да го прочитаме, односно да им го раскажеме на луѓето што тоа значи. Зависно од возраста, извештајот изгледа од 6 до 13 страни. Страници. Да. Значи, каде што сето тоа опишено, представува да. На сочување на некој начин. Значи, нашата основна цел е да ги советуваме родителите како најлесно да ги насочат своите деца за да нели ги исполнат своите вродени потенцијали. Затоа што ние сите функционираме со сите 7 интелигенции. Значи, тие се некој работи едно поле многу повеќе доминира. Едно е многу поистакнета. Едната форма да кажеме логичко, математички, сега кога тоа дете се форсира доди и на германски и на кинески, таму ќе има незадоволство страна на детето, па и самите родители. Ако нели со ова докажуваме дека детето има особени потенцијали во логика и математика или во кинестезија, спорт, движење, тогаш насоката или препораката е да се потенцира на јаките страни на детето за да може да го исполни својот вроден потенцијал, на тој начин да се чувствува многу по
исполнето во извршување на активностите. Практично, квинтесенцијата на животот е животната енергија. Животната енергија, ако ја насочиме конкретно, нема да има, како што велите и вие го апострофирате, конкретно нели фрустрацијата, која што секој од нас ја има. Колку, да речеме, ви се потребни неколку чекори мигови, вие, да речеме, дами кои што сте во вербатурија, да детектирате веднаш што се вели, каде детето ќе покаже интереси, кон што може би, или знаело да ви знади, да речете, ве, добро поседува вештина за музика. Да, така. И веднаш да ви, биде... Знае да изненади. Аха. Знае да изненади, всушност. На некој начин сензорчето, кој е нели патентиран производ во Соединетите Американски држави, е патентиран производ, лови на некој начин размислувањето на мозокот. А тоа ние вака може да се излажеме вербално, нели да се кажеме или да подкажеме, кога ќе стигне извештај од гледаме дека всушност не е тоа тоа. Значи чекаме извештај за да бидеме сигурни во потенцијалот на детето. Да, затоа што, например, во тестирањето нема точен или неточен одговор. Важен е само процесот како размислува додека ги решава одредените вежби или игри, да, задачи. Значи, само како размислува ни е важно и не настук на сензорчето. И видите, ова е практично 99,9% вистинско, исто како што да речеме детекторот или полиграфот на лаги знае да ги детектира некои работи. Неурофидбек, да. Фактички вербаторија е ги соединува на некој начин достигнувањето од областта на од областта на технолошкиот развој, психологијата и физиологијата. Со тоа што нели се снима мозочната активност кога конкретно се вадат зоните во мозокот што одговараат за одредена интелигенција, се провоцираат со соодветен збир на тестови, нели тоа сега да не го откриваме многу. Да, таму треба да се. Да, и физиологијата благодарение на неа и достигнувањата може да ги декодираме добиените резултати. Велите нема посредник помеѓу тестот и резултатот. Значи се користат компјутерски технологии, на тој начин се постигнува потполна објективност. Се користи единствен алгоритм кој прецизно ги детектира овие мозочни импулси. Да. Затоа што нема точни и неточни одговори, важно е размислувањето после поставеното прашање. Така. Так. Ово е интересно. Тоа ни дава објективност во целиот процес и се вербаторија се единствени во целиот свет што се занимаваат со ваков вид на тестирање. Мислам тоа е иновација. Колку земји го имаат како еве да последно беше во 24 земји распространето, ама во меѓувреме уште ни стигаат затоа што сме вмрежени во една група, уште си викаме добре дојде на некои земји, скоро беше Црна Гора, така да сигурно бројката пораснала. Сигурно. Е сега, кои пакети ги имате или категории да речеме за оние кои што не гледаат? Нели сега, можам сега јас да заминам, практично за секого е програмата. Имаме за дечиња од 4 до 7 годишна возраст, имаме од 7 до 11, од 11 до 14, кариерното ни е насочување од 14 до 17 години, нели многу често кога се прашуваме дали да одам на медицина или може би ми е подобро правен. Значи, тој е пакета од 14 до 17 и 18 плюс ни е пакет за кој сум јас. Или поточно да видиме зошто за возрастната категорија. Да. Сериозно има интерес од возрастната категорија на граѓани, барем во овој период дека па има ние се повеќе сме сведоци дека многу од нас работиме работи што можеби не исполнуваат доволно, а вербаторија е една алатка што може многу да ни помогне во откривање точно. Има изненадување после тестот да речат има. Да, имав како дете јас врвен талент. Е, баш така. Баш така изгледа тоа со возрастните. Значи, до сега, секој возрастен што дошол со дете, обавезно не пропушта можност да се тестирајте како родител. Затоа и најголем процент изненадувачки, ама не се децата, туку се родителите до сега, што се тестираат и имам многу позитивни искуства, затоа што баш така се пронаоѓаат, леле ова го сакав како дете, леле ова го правав како кажа, дете. Јас мислам дека тоа понекогаш за жал се случува нели во она фаза на животот кога имаме нели прегорување, нели брнаут, или да речеме кога повторно се случува midlife crisis, или нели таа средновековна криза, кога постојано се вртат екзистенцијалните прашања. Дали сум на вистинскиот пат? Сериозно, не знам сега, претпоставувам дека ферментира целата состојба на вербаторија, ќе имате може би пред и потоа разлики. Меѓутоа, дали слушнато до сега ваши клиенти, дека може би ајде кариерно не се насочиле, ама барем како хоби го вметнале нешто она, кое што го дала како резултат од овие вродени способности и самиот тест? Еве, јас да си кажам за себе, јас после тестирањето со вербаторија и кога ми излезе дека имам високи потенцијали во логика и математика, почнав многу повеќе да се ценам себе си, да се вложувам во разрешавање на многу задачи. Ја како мала бев дека не сум по математика и
сега имам промени во однесувањето, излезе дека дека само деструктивност и правеле во одредена фаза дека не ве бидува за да, нешто. Некоја бариера ете, дали е тоа наметнато или не, пак било наметнато од страна на образовниот систем, претпоставувам дека ете, од или од семејството, да точно да. Да, дека едноставно математиката не ми оди од рака, со вербаторија се покажа спротивно и сега веќе другче функционирам и јас. Излезе дека имам добри потенцијали за IT решенија. Аз се вложувам самата многу повеќе, значи во немала рака голема само доверба ми даде и во секој случај врозува со резултат. Одлично. Интересен е податокот дека ми велите поголем број проценте возрасни граѓани кои што се пријавиле за нелицество на овие техники и методи. Меѓутоа, која е, да речеме, дистинкцијата, разликата помеѓу, да речеме, категорија ран детски развој и возрастните? Дали се слични може би активностите, бидејќи практично во голем дел од фотографиите забележавме дека сепак овие се некои од овие предмети, меѓутоа што е разликата од помала разликата возраст? Е сложеноста на самите задачи. Сложеноста. Значи има по-комплексност нешто. Да, да, со возрастната со возраста со годините. Јасно. Има некоја можеби училиште кое што досега некако го препозна тоа, па да го представите програмот на вербаторија? Градинки. Аха. Со градинки, например, со градинките во Ченто, на Обштина Маджари, исто така, што дојдоа кај нас исто ги поканивме учителката и директорката со нивните дечиња, така што и тие се многу задоволни, со нив остваруваме соработка. Следно ние исто така за презентација и во светот на Колорес имаме договорено и понатака ќе се шириме нели нормално затоа што ние сме на самиот почеток. Да, има интерес, мене тоа баш тоа не радува дека препознаваат и ќе препознаваат, се уште верувам. Имено. Да. Колку да речеме, еве како што велите и вие Данила, понекогаш за жал додаваме толку многу активности кај децата, ве Сања сигурно и вие ќе кажете. Мултитаскингот помага или одмага да речеме кај детето правилно да се насочи, што велите ако некој покаже вештина во јазиците, так. Сега да го искористам целиот потенцијал, па ќе го запишам детето и на латински, на германски, на англиски. Па не е така, децата многу често се жртви на родителските амбиции сега. Вербаторија ни дава многу убави насоки, ни насочува, мислам самиот извештај не насочува точно на какви чекори понатака се формира еден план за подолгорочно остварување на потенцијалите и способностите. Така да, одлична алатка што може многу да помогне. Имено. За едни похармонични односи во семејството. Да. Колку има интерес, да речеме, бидејќи забележав и кај вас дека практично помагате и на работодавачите, конкретно со оваа програма, да ги разберат, може би, вештините на своите вработени. Колку досега има, да речеме, интерес и во светот, конкретно за оваа метода, да се вклучат? Па, во светот има многу интерес. Сега ние сме уште на почеток, се надевам дека и кај нас ке има исто така голем интерес. Со тоа што може многу да помогнем и на работодавачите, затоа што се врши една проценка за или емоционалната интелигенција, што е многу сериозна во секојдневното функционирање, со каков тип ќе си имаме, нели, кој е роден лидер, кој може да води, кој може да менторира. Значи, тука ни излегуваат податоци за тоа кој, каква емоционална интелигенција поседува, тоа се податоци што може особено да ни се откориси. Замислите во едно работно окружување. Имено, замислите го тимбилдингот да го поминеме во еден ден во центарот. Да, одлично. Тоа би било секој да тоа ќе би било се супер. Барем ќе знаеме кој со каква улога доаѓа. Имено, само да не се чувствува работодавецот и вработениот инфериорно, напротив што велите, ако некој е вроден со лидерски способности и вештини во некој од овие нели методи да не го минира неговиот труд или вештина во некој дел. Како да ги искористи своите најќе потенцијали во одреден проект или за одредена позиција. Тоа е за тоа одлично. Например, во овие извештаи има и посебна страна, каде што компании од Русија и од Америка се тука ставани, за кај нив да се вработите, они препорачуваат тест од вербаторија. И тука излегува колку проценти
се вклупувате во политиката на самата компанија. На самата компанија, според да. Тоа, какви потенцијали имате, каква е вашиот тип на емоционална интерперсонална интелигенција, колку може да се вклопите во политиката на самата компанија? Сакате да ми кажете дека во овие земји некаде овие компании ја имаат неопходноста да им да го имаат тестот на така ова да, интелектуална лиценца. Самиот тест да тука вади значи резултати, но во кои компанији би можеле најмногу да просперирате, да се пронајдете. Именно. Да. Сакам да прашам од барем до сегашното искуство кое што го имате како центар, каде детектиравте најмногу вештини или вродени способности, барем во македонското население? Каде сме на скалилото? Сигурно, секоја дете си има, секоја личност има потенцијали, да, сите сме талентирани, така да. Ама ако направивте некаква статистика, да речеме, кој процентуално, каде покажавме како македонци најмногу може би способности? Музика, не знам, јазици или нешто? Јас не можам да издвојам. Да, со таков значи, податок не. Секој мозок си функционира на свој начин. Секој си следи свој ритм. Нашата цел е да откриеме каде е најјаката способност. Мислам, каде е највисокиот потенцијал на личност. Да, инаку во текот на целото тестирање сензорот го имате со вас? Да, така? Сензорчето се вклучува, тестирањето трае 25-30 минути, после тоа се праќаат снименети податоци на, нели веќе спомнавме. Тоа е алгоритм, исто дизониран кај што ја располага со многу огромна дата на податоци, се врши споредба и излегува извештај и после наше да го прочитаме, анализираме извештајот да на родителите практично. Или на клиентот и да на некој начин нудиме можност да направиме заеднички план за иден развој. Само сакав да прашам за мене кацигата, мислам дека е кацига, меѓутоа овој апарат служи исто така за една ова не е за детекција на музичките способности кај децата и лицата. Одлично. Ова е само делот. Мал дел, многу мал дел. Да, да, да. Одлично. Во Скопје ќе велоцира така во централно градско подрече функционирате. Така е, да. Во центар всушност, да. На улица како беше Стив Наумов, да, 102Г, тоа е во центарот за бизнис психологија, системска НЛП, таму сме заедно со нив. Супер. Ми беше драго да ви имам во студио. Се надам дека барам некако придонесовме да се запознаеме со овој центар, меѓу другото да ги препознаеме на некој начин преку овие методи и нашите вродени способности и да го избалансираме нели општеството генерално. Да се олесниме да еднината. Да. Дефинитивно. Така. Ви благодарам, уште еднаш беше убаво искуство да имам го во центарот. Благодарам и на вас.